tvoj pogled dosledam ja. Kov son me mamino pregrad, o mila moja, volšebni noki za jedan bakneš mam sebi dam. Ljubanovski pozdrav od tvojata rodna Bitola, ti si v Amerika. Da, pozdrav i do vas. Kako si? Pozdrav do Bitola, dobro, super. Ne beše na premijerata na Dobalčak u Bitola? Ne postignem v toga da go napravim. Имам тук такова връзки. Филмот дали го гледаш? Не съм го гледал филмот. Съм гледал некои инсерти, али цел филм не съм гледал все още. Откако ние го погледнахме филмот во Битола, сватихме и видовме дека во него има четворица битолски актери. Не ги забележавме на премиерата, на свеченото отворање, односно на светската премиера во Битола. Исто така видовме дека ти и Роджевски сте дел од екипата што правевте музиката Танго до Балчак. Како тоа се случи? Па, ние соработуваме со композиторот тука е Бојачиев, кој што ја напиша со скоро цела музика, мислам дека за филмот. Мислам ние колаборираме со него веќе 6-7 години. Има напишана музика за повеќе македонски филмови и овој настан се деси пред мислам дека пред 6-7 месеци кога Дуке не покани да бидеме дел од музичарите што ќе учествуваат, што ќе свират во саундтракот на филм. Двајца битолчани реков, ти на кларинет и вокалот Крсте Роджевски. Тоа е чест и гордост за нас како град. Да, и за нас е гордост. Секако. Филмот Македонија го номинираше за Оскар, а дали ќе го прифата, тоа зависи од Академијата. Веруваш дека би имале некакви шанси? Па, сигурно сум. Јас не го гледав филмот лично, али коментарите што ги слушам, мислам дека е многу добар и мислам дека би требало да се номинира. Што работиш во моментов таму? Па во моментов имам неколку различни проекти. Моментално се спремам за настап во Русија, всушност, во Москва, со некои world музичари. Од Русија, па потоа вториот албум на Secret Triot, на мојот проект во Турција ќе биде издаден следниот месец исто така. Се планира турнеја низ цела Турција. Со тоа и ќе имаме специјални гости од Турција, Еркан Урке свири на гитара и Сезен Аксу е една од најпопуларните пејачки во Турција, ќе ни биде гости како CD-то, така да тоа би требало да биде многу успешен проект. После тоа вториот албум на New York Tipsy All Stars се снимам веќе и тоа е во процес на миксање и мастерирање. Се очекува да се издаде за 2-3 месеци исто така. И со тоа се планираат турнеи во март и така натаму. Значи имам повеќе проекти на кои што се работат. Со Дуке Бојаджиев исто така спремаме сега, ќе имаме настап со Македонска филхармонија во февруари. Со тој проект мислам дека ќе има и многу, ќе го има и саундтракот, главниот саундтрак од Добалчак. Ќе го свириме таму, ќе настапуваме лајв со Македонската филхармонија. Тоа мислам дека ќе биде, многу сум возбуден за тоа, мислам дека ќе биде супер настан. Дали размислуваш да направиш некаков музички подарок за Битола? Па да, тоа го размислувам, веќе и имам проект, мислам за тоа. Само ми треба малце време да се направи тоа. Али го мислам тоа. И на крај, обично кога разговараме со луѓето кои се во диаспората, велиме ако сакаш некој да поздравиш. Поздрав до сите гледачи на телевизија Тера. Многу ми е мило и фала ви многу за поканата. Да ви бидам вака гост преку Skype. Па се надам дека ќе се видиме на кратко.
ќе дојдам во Битола и ќе се видиме и на живо.